Барањето на управниот одбор на комуналното јавно предпријатие Водовод конечно помина во Советот на Општина Кочани, кој даде согласност цената на геотермалната вода да се покачи за 28,08 денари за кубен метар, односно за околу 80%. Треба да се истакне дека во изминатите два месеца Водовод два пати јаменуваше пресметката на трошоците за црпање на дистрибуција на водата врз основа на цените на енергенсите, па така првично од 75,61 беше намалена на 66,8 денари, а според последната прифатена корекција, таа ќе изнесува 61,9 денари за кубен метар. Инаку во калкулациите за 2022 година, кои беа презентирани пред советниците, искажана е загуба од над 1,9 милиони денари, бидејќи од јануари до мај оваа година се испорачуваше вода според старата нереална ниска цена. Со покачувањето на цената ќе може да се покрие таа загуба и ќе се подмират расходите во тековната грејна сезона, доколку се испорача ланската количина од 466.000 кубни метри. Познато е дека регулираната цена на струјата ќе се применува до април 2023 година, што значи дека за тој период ќе се пресметуваат овие трошоци за електрична енергија. Во образложението за покачување на цената на геотермалната вода од Водовод стои дека е планирана поправка на постојната и набавка на нова пумпа за црпење, обновување на изолацијата на цевководот за дистрибуција на геотермалната вода, како и изголемени трошоци за плати на вработените врз основа на законската регулатива за минимална плата. Работната единица геотерма на Водовод има подпишано преддоговори со 14 правни лица кои геотермалната вода ја користат како енергенс за затоплување, односно училишта и јавни институции, како и оранжериски комплекси и други стопански субјекти.